убаво, сончево и топло време имавме денес, кое предпоставувам дека добро ви влијаеше на расположението. Како да не биде така кога започне и пастрамалијадата? Баш ни е раздвижено и верувам дека сите убаво се чувствувате. Во денешното издание на Лајт ние ќе кажеме нешто повеќе околу подготовките на Маквест, а се грижиме и за вашиот убав изглед. Многу често ние жените се прашуваме зошто на момчињата им се крева косата кога ќе видат девојка возач. Епа ќе дознаеме. Изгледа дека мажите со причина се сомневаат во возачките способности на девојките. Епа, девојки, бидете внимателни доколку сакате да го докажете спротивното. Не е залудно кажано, во здраво тело, здрав дух. Ние се грижиме за да бидете и убави, и здрави. А погледнете и како. Девојки, време е да започнете со напорен тренинг уште сега, за наредното лето да се гордеете со самите себе, со виткото и затегнато тело. А доколку се двоумите со што да го подполните вашето слободно време за да бидете здрави и убави, ви ја предлагаме зумбата. А зошто? Дознајте. А зумбата како фитнес програма има за цел истото што го имате сите фитнес програми, нормално, значи тонирање на мускулатурата, подобрување на општото здравје кај луѓето, губење на вишокот килограми. Пошто зумбата се разликува од обичните аеробик и фитнес тренинг? Значи, разликата кај зумбата во однос на другите фитнес програми е тоа што кардиоделот од фитнес програмите кај зумбата се состои од танцување на традиционални латиноамерикански танци. Значи се земаат најосновните чекори од латиноамериканските танци, а како што се шири зумбата, зумбата веќе е присутна како фитнес програма повеќе од 10 години, значи се земаат чекори и од останатите традиционални танци од другите земји од светот. Колку зумбата во последно време е актуелна во Македонија и посебно во што? Па, можам да кажам дека посебно е актуелна во Скопје. Меѓутоа, зема добар замав и во нашиот град. Јас работам со зумба веќе 2 до 3 години. Значи, на сите оние кои што сакаат да посетуваат зумба часови, можат да дојдат слободно, има добра забава и добар резултат. Јас веќе тренирам околу месец и пол и кај мене може да се видат видливи резултати. Значи, тоа што е поинтересно да кажеме кај зумбата е тоа што таа ги привлекува луѓето кои што сакаат да танцуваат. Значи, кај нас има изгубено кога одиме на излегување, значи танцувањето не е толку присутно веќе, меѓутоа луѓето, тоа е една искуска природна работа, танцувањето, луѓето сакаат да танцуваат, па ево ова има една можност, значи на еден забавен начин преку танц да ги постигнат своите фитнес цели, а воедно и многу да се забавуваат. Јас гледам секогаш да бидам актуелна во однос на музиката, значи музиката која што ја избирам за моите часови и кореографиите кои што ги спремам, се актуелните кореографии, значи модерната музика, латино, поп музика и така. Се форсира ли ова од твоја страна во ноќните клубови? А да, секако. Секако затоа што, мислам, кога спремаш некоја кореографија и кога поминуваш толку време со одредена музичка тема, да кажеме, значи тоа ти прираснува и секогаш кога ја чуеш, било во дискотека, било на радио, како и да е, значи прво нешто што ти текнува тоа е чекорите од зумба. Значи не треба да се изненадиме ако ја видиме како танцува. Да. Да. За прв ден јас завршив со мојот тренинг. Доста беше. А вие доколку сакате да се чувствувате убаво во своја кожа, веднаш запишете се на часови зумба, аеробик, фитнес или пак веднаш појдете да вежбате во теретана. Правиме кратка пауза со реклами, а потоа ќе ги проследите и останатите содржини подготвени за во денешното издание на Лајт.